Земјоделците кои пријавиле ораници до 2 хектари ќе добијат по 5 денари за предоден килограм ризова арпа кај откупувачите. Оние со земјиште од 2 до 10 ќе добијат 4, а ризопроизводителите со над 10 хектари ќе добијат 3 денари за предоден килограм ризова арпа. Новата владина мерка во корист на земјоделците за нивно решавање на проблемот со неоткупената реколта за минатата година, синоќ им ја соопшти заменик министерот за земјоделство Ване Костадиновски. Во период од 1 јули до 31 јули, значи собствените количини кои што ги имаат на залиха, треба да ги предадат во откупувачките центри, во откупните центри, и по завршувањето на овој период од 1 јули до 31 јули, а најдоцна до 31 август, заедно со целата документација, со откупните белешки, со кантарските белешки, треба да се пријават во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во подрачната единица. Бројките покажуваат дека од ланската реколта откупени се над 12.000 тони, од кои над 3.500 стојат складирани кај откупувачите. Кај оризопроизводителите, според заменик министерот за земјоделство, се уште има неоткупени над 10.000 тони ориз. Со дополнителна субвенција на она од 200 евра по хектар да се додат уште 300 евра по хектар беше реализирана и најголем дел од земјоделците се исплатени. Оризопроизводителите се задоволни од најновата владина мерка, која дефинитивно е решение за нивниот проблем. Оваа мерка ја поздравуваме со радост, бидејќи оваа мерка има двоен ефект за нас како оризопроизводители. Прво, оризот нема да ни се земе по ниска цена, ќе ни се земе по повисока цена. Од понеделник стартува серијалот трибини во населените места од македонскиот исток, каде главен производ е оризот. Целта е со стручни и практични совети да се произведува по квалитетен ориз. На овој дел од источна Македонија, ориз се одгледува на 5.000 хектари. Тоа е основната екзистенција на исто толку семејства.